Сакам јасно да кажам дека за овие натписи кои што ги пишува денеска во весникот Вечер, за она што беше кажано вчера на телевизија Сител, ќе покренам, се разбира, приватна тужба. Немам намера да на такво ниво разговарам ниту со уредникот на Сител, ниту со новинарката што вчера изнесе куп лаги за мене. Ние тој разговор ќе го продолжиме на суд. Нема никакви вистини ниту во становите, ниту за тоа дека соработувам или градам нешто со некоја градежна фирма. За да биде уште потажно, овој доказ што е наведен денеска во Вечер, сакам да им помогнам нешто што ќе им треба на суд. Овие два стана кои што се набележени овде како мои, е истиот стан кој што е уште од дедо ми. Тие што живеат во центар знаат каде живеам. Проблемот е што порано тој стан се водеше на адресата Петар Драпшин, а сега е Маршал Тито. Помислиле тие во Сител дека се работи за две различни стана. Но, тука ќе прекинам таа дискусија, ќе се видиме на суд. Јас не сум наивен, знам дека денешниот суд работи под притисок на власта, но исто знам дека еден ден овој предмет ќе дојде на дневен ред и тие што кажуваат клевети ќе одговарат. Ако сакат да најдат афера за Жерновски Андреј, тогаш нека бараат до 24-ти колку сакат. Јас ниту сум Маларова, уште помалку сум Тодоровиќ.